Да, време е да се вратиме во студиото. Тема музика на оваа емисија. А па така, всушност и вчера најавивме дека музички на музиката ќе ја посветиме денешната емисија. И еве, гледате во кадар виолина. И оваа виолина, меѓу другото, е уникатна затоа што сама по себе е изработена рачно. И сега ќе речете, па и другите се изработени рачно. Да. Но оваа виолина е изработена од нашиот денешен гостин. И ова во Македонија е редкост. Не знам дали единствен или уште еден двајца, ама тоа самиот ќе ни каже. Талентиран. Единствен млад. Тоа сум 100% сигурна. Талентиран, посветен на својата кариера. Во моментов веќе 3 месеци е во Виена. И го искористивме за време на неговиот распуст да го поканиме во емисија таман пред новогодишно, а и ќе запееме нешто. А го знаеме буквално кога беше дете. Па јас го знам од повозрасен малку. Ти од малку повозрасен, јас го знам дете, кога беше онака баш детенце, 10-тина години, може би 11. Вечеслав Поповски денеска ни е заедно со нас во Урбан. Добро ни дојде. Добро ни дојде. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Ти од кога ја знаеш Спаси, ако тате знае од дете? Па јас ја знам одма после Златно Славејќе. Тоа бев околу 10 години. 10 години, да. Тоа пред колку години е, колку имаш сега? Сега ќе полнам 20, така да пред 10 години. 10 години, да. 2020 ми е скоро 10 годишница од првиот настап. На Златно Славејќе, да, јубилеј е. Јубилеј е, така. Значи, во прво Спаси со тебе од старт на кариерата. Точно. Така, дорогја. Убаво те насочила. Да, е, па тоа е кога работевме со детска емисија, нели? Да. Ама драго ми е кога гледам дека тоа што ти беше голема љубов го прерасна во професија и што на вистина професионално се насочи. Така. Како си, што правиш, одмараш? Знам дека се врати вака, од дека Виена. Са, знаете, Божик кај католиците е порано, така да нашиот распуст е порано и веќе сум сега на распуст, си одморам и така. Тука Бо, си со семейството, тука, дома? Да. Па се видов со моите, така да преубав ми. Како се најде во Виена за овие три месеци? Се прилагодили на промената? Вака, знаете, за секој прв пат е малку, како да ви кажам, потежок. Ама бидејќи ја знам Виена, така да ми беше лесно тие, дека немаше потреба да лутам, да прашувам каде кое се наоѓа, дека имам многу пати одено со моите, па и средбата со Пласидо Доминго, така да има многу пати одено, ја знае Виена, така да ми беше полесно. Буквално како твој град сега веќе ја доживуваш, иако нели само 3 месеци, едвај чекаме да видиме со нетрпение како ќе се движи твојата кариера. Епа за уште 10 години од сега. Тоа сега да искоментирам. Предпоставам дека и Виена ќе биде местото каде што ќе сакаш да создадеш. Па тоа ми беше и целта. Нели? Всушност. Од кога почнав со музиката, тоа ми беше целта која што сакав таму да идам и да студирам. Познат си по тоа што правиш интересни аранжмани на дел од нашите народни песни. И забавни. И забавни песни. Те привлекува македонскиот мелос, предпоставувам, покрај класиката, дека тоа знаете, е нешто што секој инспирира. Знаете, ме привлекува, бидејќи јас сум од музичко семејство, иако ме привлекува тој мелос македонскиот, јас сакав да ги малку изменам македонските народни песни во некој нов звук, нов стил, во еден филмски тон, да не биде едно те исто народно со еден мал оркестар, така да правев со операта, со голем оркестар од 40 музичари, така да беше прекрасно. А само не кажавме што студираш? Историја музика, соло пеење. Соло пеење, да. Да биде јасно. Па класика, оперско пеење, да. Оперско пеење. Што вика професорите за овие 3 месеци додека си во Виена? Како те проценуваат? Како го оценуваат твојот музички момент? Знаете, тоа е најубаво нив да ги прашат. Е, тоа не разбираме германски. Вака, јас бидејќи со Пласидо Доминго се видов и тој ми препорача каде и да идам. И таму имаме голем наш пријател, фамилијарен, Акин Уредини, се го поздравувам. И он ми помогна во сите тие работи. И професорот е презадоволен од мене, така да тоа он што искажува, тоа го кажувам. И другите професори прекрасно ми оди, многу лесно. Знаете, бидејќи јас многу напредно учев од овде што учев во средното, така да сега тоа што го учиме, тоа веќе го знам, така да ми е лесно. Студираш на германски? На германски. Да. Исклучиво. Знаеш, го знаеш јазикот веќе? Да. Шпрехензи дојч, ја? Ја.
Okay. Јас толку знам да се пофалам. Ба. Како изгледа еден твој ден таму? Па зависи кој. Од понеделник, а вторник. Станувам од Сабајлина, значи околу 9 часот ни почнуваат предавањата. Зависи кој ден имаме по неколку предавање, по помалку, по повеќе, докај 2 саат ми завршуваат. Некој се дешува хор или некој друг предмет имам вечерна прилика околу 4-5 часот. Другото време одмарено и излегувам некаде или нешто свирам, учам, така. Динамично. Динамично. Да. Динамично. Мораш да внимаваш на гласот, нели? Мора да се штеди во особено најмногу или во зимниот период, дека јас имав и некои проблеми, знаете, со мутација и тоа е еден период кој што мора да се помине. Тоа се надмина тој период. Да, фала му на Господ, ова зиме немам ништо така да чукнеме во дрво, ништо. Ето така. А пред да разкажеме за овој занает музички кој што ти веќе го неговаш изработката на виолини, би било фино нешто да запееме во живо, во услови во кои што нели телевизијата ги има, не е концерт на сала, меѓутоа мислам дека ќе ти се допадне. Имаме 4 матрици, односно песни кои што ни се во игра, што бирате вие? Ајде Санта Лучија. Санта Лучија. Добро, режија може да подготвиме Санта Лучија, доколку ти е тивко или гласно, само дај ни знак и ќе го прилагодиме. Ајде, ќе уживаме. Санта Лучија. Mare lucica, nastro d'argento, la città è l'onda, prospero il vento. Sul mare lucica, nastro d'argento, la città è l'onda, prospero il vento. Многу добро звучи. Феноменално звучи. Упс. Е да, а и добро звучиш пицата, не е лоша. Да. Какво е чувството кога со вакви моќни песни, оперски парчиња
ќе се представиш? Ова е канцонета, канцона италијанска, така да. Не е оперска парче. За оваква песна и музика, бидејќи јас сум сепак новинар, не сум музичар. Како звучи да се представиш во еден амфитеатар? Мислам, тоа е всушност мојот фах, мојот стил, тоа што го изучувам сега. Знаете, тоа е техника која што треба да се применува, така да ова ми најодговара, тоа го всушност изучувам секој ден. Си пееш вака по дома сега кога си, што велат цимерите од околу соседите, знаат? Во Виена? Да, да. Нормално, морам секојдневно да го вежбам гласот. Така. Најчесто каде пееш? Во купатило или пак вака? Во соба или во... Таму имаме просторија кај што е... Има добра акустика, предпоставам. Има добра акустика, имаме и клавир, така да таму... Ага, и официално е за практицирање, предпоставам, да. На делата. Меѓу другото, изработуваш виолини, тоа е нешто што е редкост. И сега ти ќе ми потврдиш дали си ти единствениот млад изработуваш виолини. Во Македонија, па може би и на овој простор, Балканот, да не речам и пошироко, сум најмладиот. Како научи и зошто се одлучи да се насочиш во овој занает? Знаете, од мојата 8 годишна возраст, значи од 8 години, тогаш мојот дедо ми подари една виолина која што е од мојот прадедо. Така да од тогаш е некако малку по малку ја добива желбата како е всушност изработена виолината, од што е изработена, на кој начин е направена. И така да година по година истражував, учев, така да пред едно 4 години почнав да изработувам виолина. И како се прави виолина? Како оди процесот, да? Вака. Виолината... Се е ова рачно направено, не ли? Ова е исклучиво рачно. Значи, ништо нема машина. Вау! Вау! Виолината е составена од горна даска, долна даска, страници, врат. Значи, тоа се основните делови. Од кој што? Внатре има бас греда, душица, кобилица, жици, чиви, фингерборд, така да тоа се парчињата од виолината. Колку време е потребно да се изработи конкретно оваа виолина? Зависи од дрвото. Околу месец дена си треба за еден инструмент. Значи се само дрво, цело парче дрво, не? Плюс лакирањето плюс 7 месеци. Така да, околу 2 месеци. Околу 2 месеци за една виолина. Да. Специјално дрво, можеш рака некој? Да, тоа е специјално дрво кое што расте само во Босна. Тоа е босански јавор. Само во Босна? Да. И ова е... Не сме го знаеле, браво. Дали... Камера? Ова е специјално дрво, ова е опио јавор. Кој што има како чворо и тоа го велат некој птичи јавор. Тоа е некој едно, тоа е јавор кој што е многу редок. Така да ова виолина. Затоа ми има бата на јаворов сируп. Да. Реално. Сека е, да. А како стигнуваш до материјалите? Јас имам пријател кој што е дилер на дрво. Оу, добро што кажа дрво. Кој што само со тоа се занимава и он ги сече дрвата, ги суши околу 15 години минимум. И после одам и си бирам дрво и така да. 15 години само сушење на дрвото. Да. Тоа е специјално. Тоа е сериозна процедура. Да произведе ваков нели звук. И ова е единствениот начин на кој што се произведуваат виолините, унифицирани како низ целиот свет или ова е само еден мастер виолини, квалитетна виолина само на тој начин. Само на тој начин. Значи ова е мастер виолина. Мастер. Најдобрата тоа значи, така? А како знаеш дека добро ќе свири? Кога го бирам дрвото, јас го чукам. И јас проценувам дали тоа дрво ќе ми одговара и дали можам тоа да го извлечам од него. Едноставно, што тоа ќе произведе, по тоа ги познавам. Јас ја изработувам, одма јас знам од прилика како толки има. Тоа значи дека може да бираш и лубеници кои се зрели, кои не? Да. Истиот начин е? Да, да, да. Одлично. Имаш некој прашање или сакаш музика? Па... Јас имам прашање за тебе. Имаш прашање или сакаш музика? Музика, може музика, ако си подготвен. Може, може. Не. Може музика, што би сакал сега, Јован, Јованке, чија си или лете песно, тие чија три? Си. Чија си. Ајде, може. Нова песна, браво за изборот. Режија може да одиме на чија си и да уживаме.
vento lisie, stane toj, posite misli, okriv to je tvoj, i košmar to je moj, redok mig pred kukem prak, skrijem pogled tu kudra, ko boj. Ista streja, volec bole, po vozdu ih smeja, a nakako le, pa bujna, kako cvet, stojam dolgo, dolgo jaz, gledam čudno i bez glas, ko ne. Na kogo radosti mu nosiš, zvezda si, po nekoj oblak kako plan. Čija si i koji ti gali dolgi kosi, sve si moj, ani tu ime ne ti znam. Zori, skrijene tori, od skazni gori, mora da si ti. Od nebo jedan del, jedan dopir toliko mal, jedan batneš so se mal, a vrem, čija si. Na kogo radosti mu nosi, zvezda si, po nekoj oblak kako plan. Čija si i koji ti gali dolgi kosi, sveci moj. Ani tu ime ne ti znam. Браво и здраво. Да се тргнатме на страна, сакавме да уживаме и онака да имаме чисто цело парче за дете, понатаму го пуштаме во емисија. За во текот на оние искуства кои што би требало во текот. Во текот на оваа година ти се случија повеќе искуства, меѓу кои оние два концерти со аранжмантите на македонската музика. Си посакуваш ли трет ваков концерт во 2020-та година? Нормално. И имаш ли можеби желба со код македонските пејачи без разлика од која генерација би сакал вака заеднички на сцена да настапиш? Јас имам настапено на 2011 или 12-та на 20 годишнината на Република Македонија 8 септември со една голема елита на македонски пејачи и народни, и забавни, така да со сите би сакал. Со сите би сакал. Да се повтори искуството, а? Нормално. Да, да. Да се повтори таа 2012 година. Ајде ти, ајде ти. Сакам да те прашам 2019-та, ако ќе направиш една ретроспектива, по што ќе ја паметиш?
Знаете, 2019-та ќе запамтам по моето запишување во Виена, по неколкуте средби кои што ги имав таму, по фокусирањето на музиката, значи малку се оттргнав дека последниот концерт беше 2018-та. Тоа еден и двата концерти ми беа преголеми залаци, да речам. Значи тоа беше претешко да се реализира сите тие концерти. Знаете, тоа е голем оркестар, песни, треба да се вежба, проби, сите, сето тоа е многу тешко. Ова 2019-та немав концерт, се фокусирав само на пењето, на приемните испити, на запишувањето во Виена. Изработив две виолини оваа година. Браво. Така да... Ова... Убави нешта, убави моменти. Да. А виолините ги чуваш за себе или се достапни некој доколку сака може да ги купи? Нормално, нормално. Може. Јас планирав да направам една колекција, например, околу 7-8 виолини, па после, знаете, која дојде виолинист, мора сака да проба повеќе. Да, да, така си. Ама нормално, да. Може да ги направиш сите со различен дизајн, тоа може да биде исто така интересно. Па сите се со различен. Сите се со различен, нели? Веќе сега направив нов модел за наредна година, кој што се надам дека ќе биде топ виолина. Од истиот јавор? Мора да биде од истиот. Мора да значи, биде од истиот. Секоја виолина е од истиот јавор. Само добре. Дали ќе биде од птичи или ребра, што ќе биде? Е, тоа е веќе во зависност од делихата. А што си посакуваш 2020-та? Да се повтори 2012-та. Знаете, многу настапи, убав и мирен живот барем, бидејќи 2018-та ми беше доста тешка година. 18-та или 19-та? 18-та. Тоа го загубив и мојот дедо, така да тоа беше еден период кој што дури да можеш да влезеш во... Те измести од колосе. Не измести од колосе, така да 2020-та да. Сакам да биде топ година, ето, да речем. Па, велат и астролозите дека ќе биде па, убава година, така да се надеваме за сите нас. Дай, ти посакуваме се што сакаш да си реализираш и имај го ум дека може да ни се вклучиш во живо од Виена. Да. На Skype или на Skype, Facebook Messenger. Камера, може, да те поживо да те имаме тука во Урбан Так. Може. Ти посакуваме многу успех, среќа да те прати и да се гледаме во следни прилики. Благодарам много. Ето така. А со вас ќе се видиме во последниот петок од оваа година утре од 16 часа. Не така. Па последен е, уште малку, во вторник е нова година. Спремајте се. Чао. Ке завршиме со музика? Може, не е проблем. Имаме време како да не. Која песна? Сигурно. Јовано Јованка за крајот денешното издание. Се гледаме утре. Фала ти уште еднаш. Фала. Благодарам и на вас.
Srce moje.